Забрзаното темпо на живот и честата изложеност на стрес и конфликтни ситуации се многупати причина за низа емоционални и телесни симптоми кај повеќето од нас. Замор, вознемираност, мускулна напнатост, тага, празнина, главоболка се дел од многобројните симптоми заради кои бараме решение и спас како во класичната медицина, така и во народната медицина, помеѓу билките во природата и билните лекови. Мартин Најдовски е одличен познавач на билките и на нивните благотворни дејства. Низ разговорот со него, откривме голем број брзи и лесни рецепти, кои во оваа пригода ќе ги споделиме со вас. Мартин, здраво, интересно е што здраво. Млад човек како тебе има толку големо познавање, толку голема желба да ја проучува природата, особено билките. Да. Би сакала да ни кажеш од каде љубовта и од каде идејата да се занимаваш со оваа работа? Па вака, значи, интересот за билките од секој пат, значи, таа една работа која е вродена во мене, можам да кажам, значи, од додека памтам, нели, за мене, од секој пат сум имал љубов према билките и према природата, од секој пат сум сакал цвекиња, не само билките, значи, цвекиња, сите растенија, сум ги берел, но конкретно за билкарството, значи, таа една работа исто така која е вродена во мене. Доста имам работи научено од моите стари. Ги имам гледано како берат, како прават најразлични чаеви за лекување на најразлични болести. Значи, доста рецептури имам наследено од моите прабаби, на пренесене на моите баби, исто така од литература. Имам завршено многу курсеви за билкарство, исто и за медицина, но сакам да упатам еден голем поздрав за мојата тетка, воедно и менторка и професорка, која ми даде една голема поддршка, бидејќи сум нејзин наследник, значи еден голем поздрав за Лилјана Гроздина Јовиќ. Да не ми беше таа, јас не знам стварно кај ќе терав. Ме насочи на еден пат и уствари сите рецептури до сега што ги имам и многу други работи ми остави во наследство, нели, во аманет, и со тоа уствари ми избутка на повише да ги сакам билките и природата. Така, ја спомена Лилјана и ние би сакале да ја поздравиме, бидејќи таа и наша долгогодишна пријателка и соработничка. Многу, да. Многу емисии, многу прилози со неа сме снимале токму на оваа тема и токму таа ни посочи дека можеме да продолжиме ваквите разговори кои се многу потребни, необходни за сите нас, да ги продолжиме токму со тебе. Да. Би сакала да кажеме билките, рековме природата, за што се може да се искористи? Знаеме дека потекнуваш од Велес, доаѓаат, да. Многу луѓе те познаваат, да. Луѓе што веруваат во алтернативната медицина. За што се најчесто тие бараат совети и помош од тебе? Па конкретно, моментално, и затоа и одбрав оваа тема да разговарам, значи се е фокусирано на нервни болести, односно депресија, анксиозност, стрес. И нели, многу е подобро кога веќе ќе имаш да им кажеш на луѓето, да ги посочиш у ствари за како можат со билките да си помогнат. И моментално е веќе и со ситуацијава, нели, со пандемијава, со коронава, у ствари се е фокусирано на тоа. И затоа е конкретно е одбрав и оваа тема за да можат, нели, многу повише луѓе да разберат у ствари како да си помогнат со билките. Стресот, паничните напади, анксиозноста, да, за жал се многу актуелна тема, да. Токму за тоа ќе проговориме и денеска. Да. Што би можел ти, како млад човек, како некој што се занимава со алтернативната медицина, да кажеш на оваа тема? Па вака, стресот е една од работите кои што секој дневно, нели, се соочуваме. Нема некој што не знае што е стрес, поготово во 21 век, во овој модерен живот не може да се замисли без стрес. Е сега, што е конкретно стресот? Стресот е уствари реакција која се, нели, во организмот, која се доживува како резултат на некоја тешка состојба, значи на некоја проживеана тешка работа, како на пример загуба на некој наш близок или без разлика. Што е сега, имаме два типа на луѓе. Едниот тип на луѓе кои потешко, нели, работите ги примаат, односно го проживуваат тој страв или стрес. Додека имаме и другиот тип на луѓе кои што по-лесно, не дека се едно, но по-лесно ги поминуваат работите. Е сега, како уствари се создава стресот? Значи, стресот во нашиот организм има два ривала, симпатикус и парасимпатикус. Значи, симпатикусот е тој кој што дава наредба до надбубрежните жлези да лачат адреналин. Значи, особата кога е под стрес,
адреналин се лачи во поголемо количество во нашиот организам, а со тоа се доведува до токсикација, бидејќи поголемото количество на адреналин е токсично. Се лачи адреналин, со тоа доаѓа до коагулација, односно згручување на крвта, доаѓа, значи се појавува тогаш и телесни и психички промени. Телесните промени се на спазам на мускулите, односно грчење на мускулите, може да доведе до тахикардија, аритмија, тешко дишење, сите се тие телесни, додека психички промени се оние како главоболка, несоница, депресија, анксиозност. И многу е битно да индивидуата одлучи нели по со која медицина ќе се лечи, дали по класичен пат или по алтернативен пат. Јас како билкар можам да зборувам за алтернативата, односно како може да си помогнат со билките, но сакам да напоменам дека ако веќе почнат да се лечат со класичната медицина, не смеат да користат комбинација од билки, бидејќи или одат со едното, или одат со другото. Значи, не смеат двете. Таа е една работа која не смеат да се комбинира. Че ова важи за луѓето кои не се под некој антидепресиви, значи ќе напоменам и кои билки се контраиндикативни со лекови, тие ствари, но сакам првен да напоменам дека ова важи стрикно за луѓето кои веќе не се со терапија. Е, сега, научно докажување е дека всушност 90% од болестите ги имаат коренот им е всушност стресот. Значи, стресот е причинител на многу болести. Воедно и стресот всушност прави пат на имунитетот. Со паѓањето на имунитетот, сите болести, без разлика дали се наследни или веќе стекнати, се создаваат како резултат на опанат имунитет. Само стресот има таа моќ да направи голем пат на имунитетот. Е, сега, како уствари особата се разболува? Пред се разболува психички. Значи, размислува негативно. Сите тие негативни мисли уствари. Мозокот испраѓа порака до тој орган, дека тој орган е заболен. Значи, се е до психата, нели? Или духовно гледано, всушност, се тоа што мислиме. Значи, ако мислиме ние дека сме болни, ако мислиме дека имаме некаков проблем, се оно што го изговараме, оди во универзумот, се враќа назад како негативна енергија која веќе кружи околу нас. Е веќе третата фаза, односно физичкото, е веќе самото настапување на болест. Значи, многу е битно и се трга всушност од психата. Донесе уште нешто, значи да. Имаш интересен начин на кој што им помагаш на луѓето со твоите совети. Да. Каже ни нешто повеќе, еве за така да. Нареченото пирниче. Да, точно. Значи, вака сега. Ова е форма на ароматерапија. Значи, ова е стрикно за луѓето кои не можат навечер нели да заспијат, кои имаат проблеми со спиењето, кои имаат проблеми со депресија, со лоши мисли, тешки мисли, без разлика нели. Да, јас ќе помогна. Ова е всушност навлака од перница. Значи, не мора ни да е волку големо, може да е многу помало. Не е битна големината. Значи, овде нема грамажа. Овде, значи, колку имате толку, по можност, нели, се користат ароматични билки. Како, например, тука исто хмелјот, одличен е за стрес, за смирување, за несоница, значи, го полниме ова перниче со сите билки. Еве, тука имам нане, риган. Е, сега, се наполнува, да речеме дека е целото наполнето. Значи, се наполнува со билки, без разлика колку, може цело да се наполни, може не, се затвора, може и да се заши ова страна. Не е проблем. Еве да речеме дека ова е зашиено. Значи, доволна е оваа големина. Ова е доволно. Евака се сошива перничето. И ова всушност се става под главната перница. Како делува ова? Значи, секој пат, кога имаме несоница, кога имаме негативни мисли, кога не можеме да заспиеме, мигрена, се што треба да направиме да го протриеме малку. И всушност, како спиеме, значи, може да биде до нас. До главната перница може да биде на нас. Значи, ова може да се направи како торбич. Може да се стави дури и оние малечки торбичиња што се продаваат, нели? Да се носи со себе. Секој пат кога имаме, пример, страф, некоја вознемиреност, слободно да го протриеме, да го мирисаме. Како делува ова? Мирисот на ароматичните билки, односно етерските масла од овие билки, навлегуваат преку ноздрите и всушност делуваат опуштачки. Значи, овие го опуштаат нели, и телото и придонесуваат за подобро спиење. Мартин, ти благодарам за денешниот разговор. На поканата и се надам се гледаме во следна прилика.